Зайчето и веселото цвекенце. Во еден мал шумски свет живееше мало зайче на име Златко. Златко беше смешно зайче, со дълги ушиња и мека, пуфната козина. Секој ден той се забавуваше во шумата, скокајки од едно дрво на друго и правејки си забавни игри со своите животински пријатели. На еден пролетен ден, додека Златко искачувал околу едно дрво, забележал нешто необично. Мало, весело цвеќе, со име Цветанка. Таа беше насмевната и шарена, со цветови во сите можни бои. Златко се наведна близко до Цветанка и рече: «Здраво, Господјо! Зошто си толку весела денес?» Цветанка се насмеа и рече: «Здраво, Златко! Јас сум весела секој ден, затоа што обожавам да ги разведрувам другите со моите бои и насмевки». Златко се заљуби во Цветанка веднаш. Тие станаа најдобри пријатели и почнаа да прават забавни работи заедно. Златко ја носел Цветанка околу, покажувајќи ја на сите свои пријатели во шумата. Скоро сите животинки во шумата биле воодушевени од Цветанка и секој ден сите заедно правеле шумска забава. Зајчето Златко и Цветанка станале херои во шумата и сите знаеле дека веселбата и пријателството се најважни нешта на светот. И така, Златко и Цветанка живееле среќно и весело во шумата, покажувајќи на сите дека пријателството и радоста ги прават срцата на сите посреќни.